Се договоривме си да ни почне влогот со Ана. Со Ана, браво. И таму. Браво. Здраво сите, здраво сите, сакаме. Здраво, другари. Здраво сите, здраво сите на ова видео. Значи, сега идеме на ке Прилеп, ќе се видиме таму и ќе биде, знам, уште полудо од Штип. Па, не знам како ќе делува, како ќе снимаме се, ќе видиме понатака. Ај се гледаме. Значи, има премногу деца, не знам што е ова. Сега кога ќе искочиме ќе биде лудница, луѓе. Гледате што се деша, ние најдоа комбето, не може, ево, гледате. Еј, ето ме се доаѓа она. Не излезени, не. Леле. Видео. Како бе тука? Еве ги течат, леле, легенди. Е, пазете, пазете, леле, леле. Зашто? Не! Леле. Не! Не, можно! Помош ли, овој полудо од Штип. Заглавени сме сега у кола не за куќа, затоа што ако скочиме надвор ќе биде пак неред, па да наместат, па ќе не извадат од колата. Значи, околу колата, од комбето, да, фала на поправка. Значи се собираат се повеќе и повеќе, гледате само колку деца има. Готово, ќе му биде, слушате, лула. Не! Е, гласот готово, еве, тие гласот. Нема, само овде колку има. Не, не, не клатат луѓе! Што? Не, не! Ај! Брат, тоа не е можно! Клатат цело комбе, бе! Се клатиме, види! Заклучени сме! Апокалипса! Леле, не е нормално! Многу ве сакам, бе, не знаете колку многу ве сакам само! Сега мене ми е редот да умрам. Се гледаме, да. Ајде, брат, се среќа. Ајде, Сандри. Let's go! Три, два, еден, ајде! Ain't no child with a sound like me. I could tell that these boys wanna sound like me. Got my fours in the yard. Уште едно нешто, тоа е дека многу ве сакам. Дајте му поддршка на Андреј малку. Fucking I do. For a while. Морам да влезам внатре за да се спасам. Значи, не ми се верува што има позади мене. Ова е бете од Штип. Ле, се смирим, ќе кажам, Прилеп, еј. Ле, многу ја сакам, ајде. Се надам ќе биде уште позабавно. Ќе ви известам понатака се, се надам дека ќе биде овој пат аудио многу подобро, ама не ми се верува. Така ќе ми се тресе раката, извинете ако не е стабилна сликата. Ајде се гледаме. Ајде, искачам, да видам што ќе се деси сега. Hey, hey, I ain't folding under pressure, I ain't switching for no hoe. I ain't talking to no cop and I ain't telling on my bros. Ain't no killer, but don't push me, fingers itching on that pole. Niggas plotting on my come up, gotta watch they at my nose. Long nights I sold drugs just to hit the studio. Now I'm eating steak and shrimp, bitch, I ain't eating sloppy Joe. Look into the mirror, flexing, now a nigga in his glow. Bust off. Повторно ја направив истата грешка што ја направив во Штип. Не успеав, заборавив, бев претепан да го снимам видеото до крај, до крајот на денот. Правевме многу работи после митапот, ама не успеав да снимам затоа што плюс меморијата на камерата ми беше полна. Прво, у Прилеп беше феноменално. Исто како што беше у Штип и во Битола. Цела Македонија кај што имам фанови, гледачи, премногу ве сакам, не сакам некој повеќе, некој помалку, сите премногу ве сакам. Така да, одвај чекам да биде следен митап, ама следен митап е повторно брзо. Следниот митап ќе се одржи во сабота на 24.3 во Скопје, да, во мојот роден град и баш ќе ми биде мило зашто ја тука живеам и ми е роден град и баш ќе ми биде мило да видам колку деца ќе се соберат, како ќе биде публиката, како ќе биде атмосферата и баш многу ме интересира и затоа одвај чекам се да е сабота. Во 12 часот во сабота, како што кажав, во градски парк на Школка, ќе имате тука како ќе искачаат слики, мапи, кај што можете полесно се снајдете. На овој митап нема да присуствуваме само јас, Ајби и Ајнштајн, туку ќе има уште двајца гости ни јутубери кои сите ги знаеме, Стефанато и Винко. Слободно ќе можете да прашате секакви прашања за кампот, кај ќе идеме, што ќе има, какви активности ќе има и сите прашања ќе бидат одговорени од нас јутуберите и од самиот тим на Коузум. Кој сака да се пријави или да се распраша, не може да дојде на митапите, тука ќе искочат контакти за оние кои се од Скопје, кои живеат во Скопје и ќе бидат овие контакти само за нив. Еве, имате броеви, има емејл. Сега ќе искочат контакти за пределот од Штип и на крај искачат контакти за пределот од Прилеп. Така да се надам дека ќе дојдете повеќе деца на кампот, зашто мене многу ми се засвиѓа и плюс ова школа веќе ме утепа и одвај чекам лето за да одмам, зашто многу сакам да си снимам повеќе видеа отколку да учам. Да, кој сака да учи. Значи, и затоа сакам да си снимам, деца, иначе учете, не се заебавајте, коловите, само си кажам. Не слушнав еден човек, значи, еден човек не слушнав да се пожали од тој камп или да ми каже: „Е, ова има лошо.“ Од секој човек што слушнав, сите ми го фалеа кампот и ми велеа да одам, да не ја пропуштам таа шанса, зашто било преубав и ќе сум сакал да идам секоја година. Така да се надам дека и вие ќе дојдете. Исто така пријавувајте се што е можно побрзо, затоа што сега до април имате попуст и плюс може да плаќате на рати, а веќе почна да се пријавуваат деца и да не ви ги завземат вашите места, пријавете се вие побрзо за да можете и вие да дојдете со нас. Така да тука го завршувам видеото, маце, не знам колку зборев, колку ви објаснив, се надам дека сфативте. Одам сега одма на компјутер да го едитувам влогот за Битола, кој може ќе искочи утре или задутре, бидете спремни за тој влог. Така да тука ќе завршам видеото, ви благодарам за целокупната поддршка. Ако ви се допадна видео, оставете лајк. Ако сакате почесто видео како што почнав да ставам, стиснете subscribe и notification button. И така да се гледаме во следно видео и уште еднаш да ви кажам, многу ве сакам. Чао!